Стефан Богоев, потпретседател на СДСМ, не е оптимист за иднината на партијата. Во Фејсбук статус тој напиша: Новиот претседател на Социјалдемократскиот сојуз мора веднаш да почне со сеопшто обединување, особено генерациско. Обединувањето мора да оди со давање шанса на способни, лојални луѓе на сите нивоа, од раководството и централниот одбор до општинска и месна, без разлика дали некој тие луѓе ги смета за мои луѓе или не. Кога членството ќе види такви луѓе на позиции, ќе се роди надеж и луѓето повторно ќе се вратат во партијата. Пишува Богоев. Во спротивно, предвидува Богоев, на СДС, кој е во длабок нокдаун, воопшто не му се пишува добро, бидејќи поразот донесе борба за превласт и поделба на најмалку три крила. Од Социјалдемократскиот сојуз може да произлезе нов политички субјект, покрај Знам, или десетици независни листи за советници по општините на локални, исто така произлезени и на штета на СДСМ. Тоа за нашата партија ќе биде фатално. Констатира Богоев. Дека работите во партијата се доведени до точка на вриење по големиот пораз на претседателските и парламентарните избори, покажуваат и последните настапи на кандидатите за лидер и коментарите од високопозиционираните луѓе во партијата. За претседател на партијата има четворица кандидати, а тоа се Венко Филипче, Јован Деспотовски, Славјанка Петровска и Александар Бајдовски.